The mission will comprise of 14 long-term observers and short-term observers. На мисијата ќе има 14 долгорочни и краткорочни, значи, известувачи, како и главен тим. Главниот тим е во Скопје и во моментов има 11 стручњаци од 10 земји членки на ОПСЕ. Меѓу нив има голем број аналитичари кои што се стручни за правни, административни, политички и медиумски прашања, како и стручњаци во неколку потехнички области. Сите наши извештаи се достапни на интернет, а тимот тука ќе прогледува, значи, проверува дали се прочистени изборните списоци, ќе видиме, значи, дали тоа ќе се случи на претседателските избори, така што ќе имаме стручњаци кои што ќе ги проверуваат списоците и ќе видат како тоа е, значи, поставено во законите и како се спроведуваат на самите избори, но бидејќи само што стигнавме, ретко не можеме да кажеме како се разликува овој избор, како се разликуваат овој избори во споредба со претходните.